Акумулацијата Калиманци се наоѓа на реката Брегалница на 20 километри спротиводно од Кочани. Изградена е и пуштена во експлоатација во текот на 1969 година, а е со должина од 14 километри и ширина од 3 километри. Акумулацијата зафаќа површина од 423 хектари со максимална длабочина од околу 80 метри. Со вкупен волумен на акумулацијата од 127 милиони метри вода и корисен волумен од 120 милиони метри кубни вода. Акумулацијата изобилува со капитални примероци на крап кој се лови со традиционален начин со пливка и на повеќе видови природни мамки, како пченка, леб, разни видови на црви. Во последните години сѐ повеќе застапена современата риболовна техника за риболов на крап со олово на дно и се ловат капитални примероци на разни видови боили. За добар улов доминираат боили со овошен и месен вкус. Право задоволство е да се лови крапот на оваа акумулација која изобилува со многу заливи и недопрена природа која ја опкружува. Освен крапот, за љубителите на капитални улови тука е и сомот, кој поради неговата големина е предизвик за многу риболовци кои се во потрага за трофејни улови. На акумулацијата се ловат капиталци поголеми од 100 килограми. Сомот се лови на разни природни мамки, како пијавици, црви и рипчиња, но може да се лови на многу видови блинкери и воблери. За да ги совладате овие капиталци, потребно ви е да имате прилично јака риболовна опрема, како добар риболовен стап и машинка. Сомот се храни во близина на дното и штом ќе го ловите, веднаш бега во природните препреки како корења и пукнатини меѓу камењата со кои изобилува езерото. Затоа и сомовите достигнале толкава големина. Кога сомот ќе се најде на сигурно место, тој легнува и не ви преостанува ништо друго, освен да направите пауза сѐ до моментот кога тој самиот ќе сака да се премести на друго место, и таа игра може да трае со часови, што ја зголемува и трофејната вредност на сомот. Дојдете, пробајте да ловите со вашите фаворити од вештачки мамки, уловете го вашиот трофеј кој ќе биде дел од вашите трофејни улови, од вашите нови риболовни авантури. Акумулацијата изобилува и со бела риба како црноперка, кострач, кобус, која може да ја ловите од брег и од пловен објект и на длабочина поголема од 10 метри. Може да се лови на сите вештачки и природни мамки и е право задоволство да се рекреирате за време на годишните одмори.